ВМРО-ДПМНЕ и Социјалдемократскиот сојуз на Македонија денеска си поделија удари на темата правосудство. Социјалдемократите сметаат дека власта не прави ништо за да се спречи корупцијата и да се реформира правосудството. ВМРО-ДПМНЕ, од друга страна, изнесоа дека поединци, поставени во судството од страна на СДС, се виновни за недовербата во него. Недовербата на граѓаните кон правосудниот систем се должи на поединци во правосудството кои се ставени под хипотеки на други поединци или партии. Да разјасниме за јавноста, ваков е случајот на поранешната претседателка на Судскиот совет Весна Дамева, која беше и дел од партиските комисии на СДС пред да стане дел од правосудството. Весна Дамева, која работеше единствено по насока на СДС, а во тоа време на менторот на Филипче Зоран Заев, на затворена седница на Судскиот совет, сопре постапка за Наке Ѓоргиев, кој требаше да стане член на Судскиот совет. Во делот на неспроведувањето на препораките во делот на правосудството, не се донесе ни закон за парнична постапка, не е зајакната улогата на Судскиот совет, не е зајакнат, ниту доследно се применува АКМИС системот во електронското управување на судските случаи. Понатаму, во делот на борбата со корупцијата, не е донесен нов кривичен законик, треба подобра имплементација на антикорупциска стратегија и изготвување на нова, сега 2026 до 2030.